Седмоодделенец од Битола се заканувал по животот на своите соученици во основното училиште Стив Наумов. Нов инцидент на врсничко насилство ја разбранува јавноста. Се работи за закана која ученикот ја упатил преку социјалните мрежи, како што пријавуваат родителите. Во пораката напишал дека ќе ги убие. Родителите реагираа дека овој ученик веќе подолг период ги малтретирал соучениците. По нивна реакција, училиштето одлучило ученикот извесен период да следи настава онлајн, но соучениците револтирани ја бојкотирале наставата. Стручно-педагошката служба тврди дека сѐ е под контрола. Дел од седмоодделенците денеска не се на настава, искажуваат револт и бараат решавање на проблемот, се вели во пораката која ја споделиле на родителската група информирајќи за случајот. Директорот на основното училиште тврди дека заканите се упатени во вечерните часови, а не за време на наставата, и дека претходно немало никаков инцидент со насилство во училиштето. Се најде решение каде што по барање на родителот или во соработка со него детето би ја променило средината, како не би имало нетрпеливост и не би имало некои други инциденти во иднина. Учениците после тоа, на денешниот ден, од тоа одделение се сите присутни на настава. Во училиштето, точно е, се случи немир помеѓу учениците, родителите и наставниците. Меѓутоа, тоа е од многуте шпекулации. Ја презедовме целата нашата одговорност, пријавивме до Министерството за внатрешни работи и до ЦСР, каде што понатаму ќе ги преземат и другите мерки кои се согласни законот. Родителите реагирале и до МОН, од каде велат дека за случајот веќе постапил Државниот просветен инспекторат и потврдија дека се известени сите други надлежни институции. За случајот со насилство во Ѓорче, родителите на учениците заработија кривични пријави, а обвинителството побара мерки за претпазливост за четирите малолетнички кои крвнички малтретираа 13-годишно девојче. Во меѓувреме, невладини организации и граѓани покренаа петиција за да се забранат социјални мрежи за деца до 12, односно ограничен пристап за оние до 16 години.